Здраво, дички, добре дојдовте во Behind the Scenes на Beast. Многу ми е мило што конечно дојде моментот да ја снимам песната. Го гледате ова видео после неколку месеци од моментот кога е снимано, но мене ми е многу драго заради тоа што оваа песна беше во фиока буквално едно 2 години и конечно дојде моментот, а уште помило ми е што песната ја работам заедно со два бона, Тони и Кунки ми помогнат околу микс мастер, зашто јас појма неам и нормално кога немаш појма си бараш помош од најдобрите, а тоа се два бона. Влагаме кај ни во студио. Културно затворена врата секогаш. Ма видате го овој професионализам. Слободно, дечки! Ајде, добар ден! Кај си, браче? Што воне? Добар си ви? Што се прави? Е, брат, ти спремам да снимаш. Дали ќе се гази со песната, кажи ми? Па, ја мислам дека, да уште не ам чујано и не сумњам. Искрено. Види, ја не сумњам дека вие ќе работите за тоа, а инако, дечки, ова е професионализам. Кога ќе влезеш в вакво студио, не можеш да не извадиш хит. Еве зашо ваделе хит овие два цао. Ај стај си мраци. Што може влезе? Така е, така е. Ало, бре! Ау, Бейкрол, здрав живот, се Лазаров, куре, бит, Тонито. Ке се работи ли хит? Како не има се работи? Па, пачим си тук, тука, та е та. Продолжуваме со снимање како што гледате во топла атмосфера. Приватна болница, поздрав од Интерметар. Како што гледате се местиме. Снимува братот повреден моментално, не е. Кај си е повреден? Здраво, брату. Како се викаш? Тоа ми дали ќе имаме спот како што треба. Кажи нешто бе, ми си реден. Тоа ме вие взеле зарам на узборите, бе. Легато бенд на слаба да ги викнете, кај мен имате попусе тоа. Со хаштагот Степан ме викна. Јас сум икона тука. Е курси да се сам. Бараби од мали, јас сум без пари, само еден тим. Не буткаш добро. Добро е па. Не само не ги директно камера, види си два повезен типа, мако. Емни, акција. Први импресија? Искрено задоволен сум од тенот со сцената кој има како ти помине малиот. Акција. Дали може да седнам буквално на прстен? Не е прга? Опа! Лелето! Преска за рака ме, па ќе бегаме. Леле, тоа ќе, ајде тоа. Чекай. Еве тоа само на една сега. Тоа ќе седливе не се срами? Реакција? Моментално сме на нокинот сет, екипа прави чуда, луда, да мислиш. Мага што гледате, јас сум Скотска, поздрав до Боц. И поздравја до екипата и тоа. Дечки, прави ме еден тест, ајде, ајде. 3, 4, акција! Много си брз, брат, не може да те стигнеме. Па ти реков по-брзо, брат. А ја као да трчам. Раз знам колко кидаш брзо. Ајде, акција. Тука ти застанал. Тука веќе не ни можеш, што светла да толку брат. Нема да дозволам никој да допре во очите жар. Тело со лузни и крвави ноки, за тоа сум гад. Никогаш не молам, никогаш не барам. Еј,
апладима чат. Ето. Хајде дечки. Стигаме ратиму. Фали. Хајде ме! Пуштимо песна, песна пуштимо. Не знам што друго може. Степан, Степан у камера. Чеки, стој, стој, Степан, ти е тамо. Добро, ќе зади ми сли уши. Иван, дай понапред, Иван. Ајде. Денес се наоѓаме на снимање на спотот на Лазаров, па да видиме како си пројде. Јас сум. Како си пројде? Спројдов супер, се чувствувам како суперстар, облечен сум како суперстар. Хајде јакна. Се купив од Бит Пазар 250 денари ми ја дадоа, патиките со оригинал тие не знам од каде се. А јакнава ми ја даде Жешко Столче Никола Трпковски само за спорт. А ланчето од кај? Ланчето ми е мене подарено ми од бившата. Дари си го чувал. Fuck you! Али идејата за ваков стајл? Ти ми ја даде лично. Сите се допадне на Антони. Сите сабскрајб на Жешко Столче стајте. Те да снимаме брат, нема цена ова брат. Аз нема светло, толку. Мене живеш, свати го тоа, не ја треси раката, мајкато пи***а да ти ево. Све што имаш да ти... Джеп, тука. Тука! Тур цигара на Кајте бе? Еве сега моја дълго снимаме, па пак идеме да јадеме. Ааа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 a. Планот е да го снимеме овој, после да одиме на Скаричич. А за тоа време Томичич се пресоблечичич. Месичич, Стекчич, Шарскич. Салатичич. Салатичич, Маце, Зелкичич. И Муаветичич. Перкичич. Муаветичич. Муаветичич. Да помине се кој што треба. Ој, идиотов не знае гол да даја. Чисто ви кажам за репрезентација игра, брат. Стече, твоја генерација не беше овако. Ајде, брат, ајде, ке дај ли гол? Леле, купи! Абе, кантар не те мери, бе! Еме, Томи дай гол! Како сте воодушевени за овој... Добар. Здраво, дечи, како што гледате, се наоѓаме на втор ден на снимање, моментално на теренот на ФК Аеродром во Ново Лисичев. Голем поздрав до нивниот тренер Ивица Аврамович, кој ни е возможи да снимаме. Еве ги дечките, подготвени се. Мал проблем направив, ги утнав дресовите. Едните се од пред година дена. Еве го Стефан Лазаров, од млади години. Така е. Што ќе кажеш? Нема да имам полјопесна од ова. Добре, ми се свија како размислам младиот Стефан. Добре, добре. Ми се свија, ми се свија. Еве го Томи таму снима. Секи биде како што треба. Не се секирет. И застани. Ајде, акција! Погледни ме и така после. Акција! Чекай са, застани, не. Ето се. Кај си бе домакине? Не, Любови. Што правиш? На маса, со пекани. Еј, лажеш се, саш да моткачиш. Не, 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 не,
Ева, брат, крши мене чинце. Ей, крши те, аз кършам не пред еден сад и ти падна тебе. Защо лажеш? Уж съм тука, брат. Нищото нещо. Добре, аз и Дарья сме за 15 минути кай тебе. Не. Шо не, брат? Ти носи ме подарък. Да, да, да. Ами как в подарък ти си? Да, спреми се бист, сакам да е готов, брат. Първи сме на ранко, нема да е ладно, додека съм жив. Бараби от мали, растени без пари, само еден тим. Само еден тим, само еден тим, я съм бист.